Студентите се движечка сила во обштеството. Тие се еден од клучните фактори за развојот на образованието, културата, економијата и секако социјалниот живот во една држава. Сања Стефанова е една од првите студенти на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, каде сега и работи. После 10 години откако била студент на Факултетот за информатика, денес ја раскажа својата студентска приказна. Како прва генерација на студенти, значи ние се соочивме со многу предизвици, но сепак како студент на Универзитетот Гоце Делчев во Штип бев стипендист на германската влада, бев во сите европски академии кои што беа организирани од страна на Европската комисија, па можам да кажам дека независно на кој универзитет студирате, било каде во светот, доколку се доволно амбициозни, доколку имате желба, можете да успеете. Па така еве јас и како студент на Универзитетот Гоце Делчев во Штип имав можност да бидам во сите престижни академии, да бидам стипендист како што реков на германската влади и воедно да напредувам својата кариера. Сања Стефанова моментално работи на Erasmus Plus програмата при Штипскиот универзитет, а истовремено е и председател на Советот на млади при Општина Штип. Јас како магистер по информатички науки работам, значи international relations, но сепак тоа представуваше професија и еден предизвик за мене, бидејќи го работам тоа што го сакам и сум секако задоволна бидејќи работата самата по себе предизвик, имаш контакти од целиот свет, па така еве во изминатиот период успеав да го поврзам универзитетот со над 60 институции ни секаде во Европа, тоа навистина представува успех за нашата институција, значи повеќе отвореност, повеќе контакти и видена мрежување на нашиот универзитет и на нашиот студенти ни секаде во Европа. Деспина Ристова пак е абсолвент на електротехничкиот факултет и представува уште еден доказ дека напорната работа и вложениот труд и во Македонија се вреднуваат. Универзитетот Гоце Делчев ми овозможи една добра пракса, пред се теорија, и ми изгради во личност каква што очекував и сакав да бидам. Значи, моите амбиции ги исполнив на тоа ниво до кое што сакав всушност да стигнам. Се надевам понатаму дека и истите ќе се имплементираат и во пракса, затоа што пред се треба да се знае дека колку и да е релативно млад универзитетот Гоце Делчев, сепак кадрите што излегуваат и образованието е квалитетно, затоа што еве ние студентите и завршените веќе студенти и ние кои што сме на прагот на крајот на нашата едукација, можеме тоа да го потврдиме. Деспина додава дека целото досегашно знаење кое го има стекнато на УГД би сакала во иднина да го вложи токму во нашата земја, бидејќи според неа се уште можеме да просперираме како народ.